Македонска музика во изведба на класичното дуо Грациозо годинава за прв пат се слушна и во африканската земја Мароко. Настапите на познатото дуо беа во рамките на фестивалот Enter Ritmos, кој се одржа по шести пат. Дел од композициите од богатата македонска современа културна ризница ги представија на трите целовечерни концерти пред многубројната публика во неколку градови во Мароко. Ова година имавме, ја представивме македонската музика, за разлика од минатата година, и публиката навистина реагираше добро, го почувствува и македонскиот ритам, изведовме композиции од македонски автори како Томислав Зографски, Тодор Скаловски, Прокопиев и други композиции секако. Настапите во неколку познати европски земји минатата година им овозможија да се представа на овој престижен фестивал во Мароко. Светот многу побрзо ги отвора вратите на нашите уметници, затоа што уникатноста и квалитетот знаат да го препознаат. Овој втор настап во Мароко ни донесе покана за настап во далечната Панама, вели Невенка Дуковска. Овие контакти отвараат нови врати и можности за понатамошна соработка. А најголема гордост за нас представува овој фестивал, бидејќи се занимава со социјална и хуманитарна дејност која особено не прави горди, што бевме дел од него. И овие контакти со овие земји отвараат можност за да представиме нашата современа македонска музика од богатата културна ризница која што имаме овде во Македонија. Годинава настапот на ова дуо беше поддржано од Министерството за култура на Република Македонија. Инаку на овогодинешното издание на фестивалот, кој имаше хуманитарен карактер, се представија на 200 учесници од 10 земји во светот, а дуо Грациозо беа единствени представници од Македонија.